Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ партиско лидер се поканува на трибината од областа на спортот, која во организација на Спортската комисија на Унија на младинство на Општински комитет Велес и Спортската комисија на ВМРО-ДПМНЕ ОК Велес. Трибината ќе се одржи на 17 октомври, значи утре, со почеток од 19 часот во големата сала во општина Велес. Главната цел на оваа трибина е да се слушне размислувањето на граѓаните за сите инвестиции кои што се спроведува во спортот, како и нивно запознавање на сите проекти кои што се реализирале и ќе се реализираат во иднина. Оваа влада има многу инвестирано во спортот, изградба на нови фудбалски игралишта, изградба на нови училишни сали, изградба на повеќе наменски игралишта, изградба на теренски игралишта и слично. Но тука не запираме, има уште многу да се направи. Очигледно дека владата на ВМРО-ДПМНЕ инвестира во спортот, се со цел да се подигне спортскиот дух кај младите, затоа што само преку спортот младите во државата ќе можат да се отстранат од пороците на 21 век, како и да инвестираат во себе и во здравиот живот. Темите кои ќе бидат дискутирани на оваа трибина се следниве: развој на спортот преку училишниот спорт, развој на спортот преку факултетското образование, инвестиции во спортот. Предавачи кои што ќе говорат и наши гости во оваа тема се професор Славчо Давитковски, претседател на Сојузот на училишни спортови Велес, Сашко Туфенгиџиев, професор на Факултетот за физичка култура, и магистар Лазар Поповски, директор на Агенција за млади и спорт. И нашиот велешанец Кристијан Ефремов, атлетичар, учесник на Олимписките игри 2012 година. Почитувани, со оглед на актуелноста на избраните теми, а со цел подобро запознавање на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ ОК Велес ги поканува сите заинтересирани граѓани без оглед на политичката определеност да присуствуваат на оваа трибина и со тоа да дадат свој придонес во изградувањето на едно подобро општество во кое граѓаните ги знаат своите можности. Тоа е општество за какво се бори и работи ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам, доколку имате некои прашања. Нема. Нема.